Bih sakao da im čestitam na igračite za maška igra i za jedna ubava pobjeda. Da je pozdravim publika da što vede i što ne bodreše, ni trebaše tekot na celiot naprevan. За падот не би рекол дека е некој голем пат. Нормално е и Печот е доста квалитетна екипа, мора да имат и тие своји 5 минути. Успеавме тој првиот нивен налет од едно 3-4 минути каде што погодија 4-5 тројки поред, го анулираа нашето водство, меѓутоа издржавме до крај. Во клучните моменти направија серија на грешки и мислам дека заслужено победивме на овој натпревар. Екипата на Карпаш се засили во изминатиот период. Во нивните редови дојдоа и пренешиот нашиот играч Дарко Матич, Страхиња Милошевиќ кој играше у Партизан, значи еден солиден состав. Меѓутоа бодрени од ваква публика и сега сме во подем, така да кажам, не еуфорично, но мислам дека овој момент сме поквалитетна екипа и дека ќе успееме во наредниот натпревар да извојуваме победа пред нашите навијачи. Користам прилика да ги поканам за да дојдат во поголем број и да, сабота и конечно 19 часот да дојдат во поголем број, да ни дадат поддршка и да се радуваме сите заедно на уште една победа. Прво полувреме нешто се случуваше со мене, концентрацијата не ми беше на ниво. Мислам дека второ полувреме, ајде да речам тоа искуство некој пресудно одлучи кај што успеа да погодам некои битни тројки, меѓутоа целокупната борбеност на тимот е таа која ќе донесе победата. Тие тројки се само еден детаљ, мал кој што влијае на таа победа. Многу сериозна екипа. Ја очекував дека не можеме ние да креваме таа разлика до 20 и така натаму. Тоа е сериозна екипа што може да погоди, по видео покажа имаат квалитетни играчи, го знаевме тоа. Меѓутоа добро е што компактноста ја задрживме, без разлика што падна таа разлика веќе на еден, мислам дека дојде. Успеавме да се вратиме со индивидуални потези, со колективна игра во одбрана, врзавме некои контри, успеавме да го одржиме во соко и на крајот фала го оставиме. Соколи екипа во подем, ако изгуби од работнички, покажале дека знаат да играат, не сме играли таа утакмица од разговор. Ќе биде тешко со оглед на тоа што можеби ние имаме подолга клупа, нешто поквалитетни играчи и публика овде која што не бодри фантастично би требало да одиме. Ne prvi, nego već treći put. Tako je bilo i u Gevgeli, tako je bilo kući protiv Levskog. Ulazimo u jednu crnu rupu gdje jednostavno u napadu smo prestatični. Poslije toga nam protivnici istrčavaju kontra i rade laku prednost. Sve što radimo, dobrih 30-35 minuta, uspijemo prosuti unutar minute, dvije loše igre. I kažem, čak ne odnosi se to ni na lošu obranu koliko na loš napad iz kojeg primamo lake poene. Ne bježimo od toga da imamo kvalitetan roster, međutim na određenim pozicijama imamo još uvijek nedovoljno iskustva i nije čudo da nam se dešava da kažem, sve tri utakmice gubimo praktički na identičan način. I treba će još puno utakmica i treninga da bi se dobilo to iskustvo koje već neke ove ekipe imaju koje igraju ovu Bibel ligu malo duže. Međutim, kažem, još je puno utakmica do kraja i mislim da moja ekipa ima šanse da uđe među 6. The question after the match was very frustrating because the game was bare. We just made too many mistakes. They came out. It's a good thing that the crowd helped them, give them that extra push to pull out a victory. But we just made so many silly mistakes, in the game like this. This is a big game for us, and we let it slip.